Навистина представува голема чест да се добие наградата на Фондот на Американски студии од Вашингтон. Особено е привилегија да се биде на листата на тие што досега ја добиле, затоа што ова награда не само чест, туку и оврзува. Оврзува да се промовират идеите за слободата, за демократијата и за просперитет. Така што со ова награда не е само моја лична за мене, туку и награда за Република Македонија, бидејќи се препознаени сите реформи, сите зафати, сето она што го прави Македонија за да има успешна економија и сите реформи кои се преземени дават резултати, тоа некој го следи и го наградува. Председателот Иванов предводеше политички реформи што доведоа до подобрување на судскиот систем, промовираа транспарентност и ја намалија корупцијата. Овие политички и економски реформи ја доведоа Македонија поблиску до исполнување на стандардите за пристапување во Европската унија.